Почитувани гледачи, добар ден, ја следите емисијата Очи во очи на телевизија 24, вие и јас Исо Мухич, и на некој начин денешната тема е надобрзување на она за што денеска дискутиравме, значајниот настан самитот во Брисел, односно ЕУ визави Западен Балкан. И токму околу интеграциите, еве сега се појавува и поводот за денешната тема, а тоа е она што го дискутираме честопати, односно внатрешните реформи, подготвеноста на земјата наспроти или настрана од оние политички причини, како што се прецете, тој француски предлог сега веќе и обврска на Македонија. Имено станува збор за Оценската комисија на ЕУ, која во изминативе неколку месеци ја скенираше, еден вид, значи исто така скрининг, работата на судскиот совет. Денеска токму резултатите, повеќе препораките, беа презентирани од представникот на Брисел, представникот на ЕУ, евроамбасадорот Дејвид Гир, кој директно без дипломатски речник изнесе и доста негативни оценки, од кои може да се заклучи дека правосудството не само дека е далеку од некои основни елементарни стандарди, дека туку дека општеството и воопшто тоне се повеќе во корупција. Од вкупните 40 препораки, 17 се во доменот на самиот судски совет, а за останатите 23 се укажува дека се необходни интервенции во Уставот, значи не се само уставните измени како политичка одлука во рамки на тој француски предлог или барање, обврска сега веќе, туку 23 интервенции во Уставот и во законите кои ја регулираат конкретната материја. Гир кажа дека директно кажа дека судството е во критична точка и очекува спроведување на препораките на Оценската комисија. При тоа, укажано е и дека борбата против корупцијата и владењето на правото се во сршта на напредувањето на земјата на патот кон ЕУ. Значи, еве го на конкретно, што нудиме ние, ако емисијата во ТЕК ја завршивме токму во тој контекст дека ние бараме, еве, дека се бара и од нас. Се бара многу, се бараат одредени стандарди. Многу е затоа што ние сме очигледно далеко од стандардите, барем со оглед на овие препораки, односно на овие оценки од оваа Оценска комисија. Колку еве со други зборови, почнувајќи од судскиот совет како столб на правосудството, колку ќе се овие веќе гласни и конкретни препораки од ЕУ применат, односно колку ќе почне да се работи на реформи на судскиот совет и дали ќе завладее правото. Дали ќе се појави прво правото воопшто, владењето на правото, за потоа и на вистина да се справи со владењето на се друго, да не кажамете не правото, но се она друго што не е право. Председателот на државата Стево Пендаровски дури изјави дека впечаток е дека Соединетите Американски држави и ЕУ се поревносни борци против корупцијата кај нас од некои институции. А кога станува збор токму за институциите, амбасадорката на САД Ангела Агелер изјави дека одставањето на Мерко на црната листа на САД, ниту една правосуден орган или институција не се обратиле до сад да ги побараат доказите за да отворат постапка. Или барем воопшто, еве да видат за што станува збор. По однос дури на ставањето на црната листа на поранешниот вице-премиер Ангјушев, Агелер изјави дека ставањето на црната листа на Ангјушев е поради цврсти докази за вмешаност во корупција, и дека има бројни докази за Ангјушев,
за кои тој пак кажа дека ќе ги обжалува. Но како и да е, бе, нема никаква реакција и тоа не го велам јас, туку ја пренесувам, парафразирам изјавата на амбасадорката Агелер. Што покажува дури на вистина една, би рекол, и крајна индиферентност, веќе индолентност, и кога релевантните, од релевантни нивоа, како што е State Department-от или еве оваа оценска комисија од ЕУ, најблаго кажано, практично има индиферентност, да не кажам и игнорирање. Иако, ете, првиот човек на судски совет најавува јавна седница, а составе дека се работи за стари наталожени проблеми, нешто на што токму и извештајот на оценската комисија се базира, дека ова не е од вчера, од децении наназад, и дека се стари наталожени проблеми, но факт е дека тие продолжуваат со истата инерција, односно таа иста индиферентност, тоа е токму немањето било какви иницијативи, дури и во случај кога еве се излегува со конкретни оценки или црната листа, макар и во насока да се демантира и да се негира тоа, затоа што, еве, ајде да појдеме од пресумпцијата на невиност, може би на вистина не е така како што им изгледало на тие кои ја прават таа црна листа, па да се излезе и да се демантира и негира тоа, или да се, со други зборови, дојде до она што е факт, она што е вистината. Ете, ова е денешната тема, дали овие 40 препораки може би ќе бидат од помош да се дојде до независен судски совет, а ако се постигне тоа, тоа би било може би првото скалило, со оглед на тоа што судскиот совет е столбот на правосудството, од таму да почне макар да се чувствува некоја, некакво влијание и некаква енергија во насока на тоа дека постои некаде, ете, обид да се воспостави владењето на правото, барем да се забележи, а потоа ете и да доминира. Не само во надписите на институциите, туку и суштински, во вистинска смисла. 6091-924-925 се телефонските броеви. Доколку имаме некого на линија, можеме и да почнеме со емисијата Очи во очи. Добар ден за првиот гледач. Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Ние сме сведоци овие 30 години дека многу граѓани добија во Страсбург и државата треба да им плаќа оштета. Ние не видовме ни еден судија да одговара за тие пресуди погрешни, како да ги наречам. Значи, а штетата ќе ја плаќа целиот народ. Потоа видовме многу криминалци, не само што не ги вратија парите и не ја отидоа во затвор, само заради судиите кои што ги чуваат предметите во фиока. Како може да не одговара судија за застарен предмет? То треба одма одговорност да има. И не само одговорност, у затвор да иде. Потоа видовме Агелер на црна листа, ставијам таму колку десетина луѓе. Како нашиве судскиот совет требаше да ги бара тие докази и да ги спроведат, да се истражат сите тие што се на црна листа во Америка, овде као од нашиве коштаплери. Значи, никој не реагира. Значи, власта, политичарите, сите од било која партија, не ќе да се сечат златната гранка на која седат, и затоа меѓусебно се бранат позиција и опозиција која се на власт. Бегат како од ѓаволот закон за потекло на имот и конфискација. Без тој закон нема практична примена на борбата против корупција. И овие од Европска унија што ни солат памет. Зошто пресудите што ги донесува Хакли, кај беа донесени за малцинствата во Бугарија, не ја притискнат Бугарија да ги реализира. Правата да ги добијат македонските
македонците во Бугарија. Тоа може многу лесно преку Шенген зоната, преку стопирање на влез на Бугарија во Шенген зоната, ако не ги оствар. Да, благодарам ве, поздравувам, добар ден, повелете. Дали имаме некого на линија, повелете, добар ден. Дали се слушаме, повелете. Ало, дали јас сум во програма? Вие сте, повелете, добар ден. Благодарам, почитувам. Повелете. Само да го навам телевизор. Ето. Па вака, прво да почнеме историски, на назад, значи, односот на евроемисарите со нашата земја, тоа го имавме, например, проблемот со Ричард Хови, да речиме. Ако имате архива на дневниот печат дневник, кој имате пристап до неја, ќе видите на 22 мај 2012 година Ричард Хобит, 2015 година, се извинувам, 22 мај 2015 година, те пред мене вестникот, Ричард Хобит вака вели: никој не е над законот, ама Заев не смеете да го апсите. Значи, ќе повторам, евроемисарот Ричард Хобит вика на 22 мај 2015 година: никој не е над законот, ама Заев не смеете да го апсите. Еве, например, илустрација на тоа како се спроведува правото во нашата земја. Или да речеме Јоханес Хан, познато ни е, кој бараше решавање на балкански начин, СЈО и странците и така натаму. Но, дека имаме проблеми со нашето кривосудство, имаме. Ете, например, јас би апелирал, например, да превземеме еден европски модел. Еве, да речеме грчкиот модел. Каков е грчкиот модел? Секој што е судија или обвинител е од различен град. То кај нас кога би се пресликало, би дошло обвинител од Тетово да биде обвинител во Струмит. Или да речеме судија од Штип да биде судија во Битово. Или, знаете, да не фати корен, да нема родински пријателски врски. Да. После многу битно е да се изврши потекло на имот. Секој што има повеќе имот од она што има приходи од даночени, треба да му се одземи да се разреши од функција. Кратко е времето, до друг пат ќе продолжам. Благодарам. Така, ви благодарам, ве поздравувам. И да, има логика, она што велите, да не се фати корен така, колку што се сеќавам и она некогашна ЈНА функционираше, не се служеше војска не само во местото од каде што доаѓаше војникот, туку и во друга република. Логиката беше иста, да. Добар ден, повелете. Добар ден. Дали се слушаме, повелете? Дали имаме некого на линија? Добар ден. Добар ден. Ало. Повелете, во програма сте. Добар ден. Ме слушаш, господин? Ме слушам, да, повелете. Ајде, добар ден, поздрав. Поздрав до вас, повелете. Ај, фала на поздравот. И мене некој да ме поздрави. Ма, како не, има многу мина. Да, да, имам пријатели што ме слушаат и некој ме поздравува, некој. Так. Века, вели, добро, добро, некој, лошо и така на та. Еве сега, владење, ова тема, знаеш, има многу работи да се каже, ја се кажам директно ова. Еве, првиот што кажува, има држи вода, меѓутоа што кажуваше. Меѓутоа за потекло имот више касно, мислам дека 30 години, тоа треба да биде процес редовен, значи процес. Стекнал ова имот и одма да се види од каде е имотот и да му се одземе. После 30 години крадење имот, мислам дека тоа више ќе направи проблем во државата. Сега на сите треба што имаат фирми, да се... Така да тоа, мислам дека е добро, меѓутоа треба да биде редовно, линеарно, значи временски. Денеска, утре, друге, сето што се справи, сето тоа да биде така направено, да се види потеклото на имот, од каде е. Од кај фабрика отвори, од кај фирми, од кај сто автобуси, пример, при Елен Скопје, Ленин или таму, како се вика, не е битно. Така го спомнав, иначе, може би, ги заработам, човекот поштено, меѓутоа треба тоа редовно да се гледа. Треба да се почитува правото, владење на правото. Зошто? Овие 40 препораки, ако нашиот судски совет биде независен и тие препораки ги разгледа, ги разработи и сите ги прифатат, и да сите што суди, обвинители, сите што се корумпирани, да се отстрани, да се дојде до добри суди, до суди кои ќе судат
Правилно, без разлика која, дали е партиски или не партиски, тога ще биде државата. Толку нема време, поздрави секој. Благодарам, поздрави. До вас, добар ден, повелете. Добар ден, Исо. Поздрав, повелете, добар ден. Па, ајде сега, го изслушав господинот у средина на Македонија, што живе. Так. Сега вака, потекло на имот. Многу гледачи барат, поготово првиот гледач. Еднаш така дискутиратме за тоа. Потекло не имат, дур се овие суди, дур се овие партии, не може да мисија у Македонија. Треба ние суди да се вееме од страна, више зрели сме за тоа. Ја и партии би сум ги сменил. Да се мочени партии, а суди обовезно треба од страна. Прво и прво се, све запослени по партиска линија, неучени, недоучени и не очекува од такви особи дека зрели суди ќе имаме во иднина. Го слуша Дејвид, амбасадор на Европска унија, да, амбасадор да. Дејвид Гир, и од неговото он се точно го каже, и не еднаш каже, и другите исто, холандскиот амбасадор, исто, не сега предходни, исто. Ама ние оваа наша болка не знаеме да ја излечиме. И нема ни да ја излечиме. Знаеш зашто нема да излечиме? Дури се овие партии што има корис од вакво судство, од вакво обвинителство, ако обични граѓани ние имаме тен голем зијан, и ќе се биде вакво судство. Само решение тоа, само од страна, а ништо од страна не е... од страна, ако се вземе, е корисно. Ништо не е степно за државата. И многу поголем морал ќе добие народот. Морал ќе добие, некоја сила, јачина ќе добие. Пријатно и со поздравувам. Благодарам, ве поздравувам. Од овие препораки, евроамбасадорот Гир ги подели во 6 сегменти. И еве ќе ги прочитам. Структурата и компетентноста на судскиот совет, мандатот на членовите на советот, процесот на селекција и назначување на членови на советот, дисциплински постапки, транспарентност и комуникација со јавноста и ресурсите и финансирањето на советот. И сега од една страна, ако е, како што вели Гир, дека владењето на правото е во сршта на напредувањето на земјата на патот кон ЕУ, или со други зборови директно зависи од тоа патот кон ЕУ, секако со тие политички одлуки, уставни измени и така натаму, но ова е сршта, ова е суштината. Понатаму, значи, Гир вели 17-те препораки кои се однесуваат директно на судскиот совет, вели, тие не бараат уставни или законски промени, но ако се спроведат од судскиот совет во следните неколку месеци, тоа би било револуција. А со оглед на тоа што кај нас тешко револуција било каква се случува, како што кажав на почетокот, ние така некако во иста во исто со ист ритам пулсираме 30-тина години најмалку, тогаш тешко дека нешто може конкретно или дали може да се очекува и некаква конкретна промена за воопшто и тие евроинтеграции да профункционираат ако се тоа на друго уставните измени се завршат. Но за останатите пак Гир вели потребни се законски или уставни измени, но и тие вели нема потреба да се одложуваат со оглед на временската рамка на изборите и става акцент токму на владењето на правото, вели владењето на правото треба да биде главна тема на престојните избори. Со други зборови, еве, ние и да ги отвориме, да го отвориме првото поглавје, фундаменти, основи, темели, владењето на правото, очигледно ние и повеќе од слаба точка и само некоја револуција би можела да помогне во следните неколку месеци да се коригира нешто. А велам како што ние сме влегле во таа едноличност кој за неколку време ќе ни треба. Сето ова поврзано со европските измени секако. Значи двојно е значењето и состојбата на општеството со вакво владење на право, но и воопшто ЕУ перспективите, реалните ЕУ перспективи. Така да јас ги разбирам и плановите, и очекувањата, и оптимизмот,
но треба да се биде и треба и нешто конкретно да се направи. Ја знаете, предпоставам, ако не ја знаете, и ќе ви ја кажам она изрека, ако сакате Господ да го насмеете, кажете му ги вашите планови и слатко ќе се изнасмее. Така да, добро е да се имаат планови, но реалноста во оваа смисла, некои може би ќе се насмее, некои не, но конкретно ни велат. И во неколку месеци овие 17 препораки за Уставниот совет да се спроведат би биле вистинска револуција. Повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден. Да. Поздрав, вие сте, да, ве поздравувам, повелете. Па вака, сега би рекла, нели нашата мака судскиот совет како да биде независен, ја би рекла сега нешто се вика се може ако се сака. Значи прво кога кажете судски совет, нели ве сега имаме избори парламентарни, локални, значи ние народот се вика колку толку демократија нели ги бираме. Знам дека има се веднаш го кажав тоа, зашто не може ако Европа сака еве нели Америка, а да не може како што бираме градоначалник нели, на кажи го на листа на советници, така да секој да ги бираме ние и самите суди. Значи нели Скопје на тие само овие листи, да прва втора нели шест листи се, единици изборни збор, значи викам да ги бираме ние сами. Народот нели да ги видиме што се вика со сивито, со веќе дел, значи ме кој судија сакаме во кој да биде нели суд, дали окружен, дали нели апелационен, мислам да ги бираме ние судија, тоа што биде вистинска демократија би рекол. Значи ако тука веќе сакаме да помогне, тоа се еден вид на првобитни би река реформи. Нели да ги знаеме што се вика сега нели ќе имаме избори, речеме, јас знам така нели кој се кандидира, речеме за општина центар, нели за Карпуш, не е битно за каде, така да сеќа да знам и кој мене утре нели судија се кандидира да видам нели што направи, така ли? Ќе се мислам ќе се консултирам со пријател кој како е задоволен. Така рекол да ги ставиме на листа судиве да се бидат. Тоа што стварно судскиот совет би се рекол народен. Значи ние, ако не чидиш, ние сме влизали, речеме ние сме криви народот, така зборам. И се вика да нема партиско влијание, па што не речеме нема рашти, нели ако се кандидираш, речеме како судија, нели од партија можеш независен. Нели кај шеви сега има некој, речеме Пендаровски, нели независен кандидат, се прецата, така беше, така речеме судија, значи како независни, да се кандидират. Зборам, тоа може да биде првобитно. Я знам дека исто така нели Полска нешто и бара некој измени имаше во судскиот совет, нели Полска како членка на Европа, зборам имаше исто проблем. Значи збориме може да се проба тоа. Зато реков ти, сега тоа еден вид, да се прва реформа. Второ, што би се рекол да бидат нели поаѓални судиите, и што би рекол да речам нели има тука сега некоја академија на суди. Речеме, нешто се направи малку да биде подостатно тоа судијата. Речеме, има некој нели правник, има искуство така, никој па не го суди. Да, ви благодарам, ве поздравувам, но бете, и околу Академијата за јавни обвинители, предпоставам на неја мислевте, исто така имаше доста дискусија околу оние неодамна излезени нови обвинители, од кои најголемиот број беше токму поврзуван со фамилиарни релации високи од политиката, од партиите, од функционерските места и така натаму, а генерално одговорот од таму беше дека треба да им се даде шанса. Така да, со други зборови, се чини дека каде и да се загребе во областа на правото, нема да се најде на нешто што светка од оздола онака и што покажува дека е здраво. Добар ден, повелете. Добар ден, убав ден. Нека убав, повелете. Благодарам. Па вака, прво за мене лично ќе кажам, правото, значи и владењето на правото за мене е како еден вид устав. Ако се почитува правото и праведното судење, значи и таа држава ќе биде ценета, народот ќе биде ценет и нема да имаме вакви случаеви како што ние можда би имаме најмногу поплаки во Страсбург, затоа што имаме неправедно судство. Оттаму ни се враќаат предметите, државата ги плаќа сите тие трошкови, затоа што судиите не работат онака како што треба. А тоа најмногу ќе го подкрепам со тоа што судиката ми се чини... ќе ми текне поглед. Добро. Значи, на неја се врши притисок и дури рече, ако треба, значи и барам, вика, ако тој, да расправа, да има јавна расправа и да... Аха, каже, мислите на БСАДЕМИ, предпоставам, на Врховниот суд, така, да. Добро. Значи, ќе кажам јавно кој вршил притисок. Ако сакаме да имаме право судство, прави суди, значи, треба на сите полиња од страна на судството, треба да бидат почитувани. Значи, и на тој начин ние ќе имаме вистинско судство и нема предметите да ни се враќаат, што се вели од
А за оние кои што, да речеме, од Америка посебно ги става на црна листа, нашите суди, нашиот судски совет треба од нетречен треба да чека некој да му каже. Одма треба да ги земе тие предмети во обработка, значи, и тие кои што, значи, се ставени на листа, треба да се зошто се ставени, кој е проблемот, и за истото, значи, да одговарат и овде, и да им се одземат сите нивни ингеренции, градоначалници или директори, што и да се, значи, да бидат суспензирани од нивното работно место. Да, ви благодарам, ве поздравувам, да и го спомнавте имено. Изјавата на Адеми, на Беса Адеми, на Врховен суд председателката, која кажа да, дека ќе излезе, ќе побара, но прашањето ете го повторно, она на што укажува и Јагелер. Каде се правосудните органи или било која институција да реагира воопшто на такви тврдења, во такви сфери? Ете, тоа е се се сведува на некој начин на тоа кој што само иницијативно ќе каже. Дури и во случајот ете со Ангјушев, поранешниот вице-премиер, тој велики обжалува, нема врска ништо со тоа. Сад вела Тагелер, цврсти се доказите и така натаму, и бројни. Но нема реакција од институција, било која, или правосуден орган, што впрочем и го вели Агелер, да побараат докази, да негираат, да демантираат, да... едноставно имаме на некој начин на индивидуалци, на личности комуникација, на приватно ниво. А имате, ја имате изјавата, значи, на председателката на Врховен Адеми за притисоци, па таа, потоа се сеќавате, ја покани токму Агелер, за да ги изложи тие притисоци. Ништо нема од тоа од страна на реакција на институциите, на органите. Тоа ја покажувајте, таа индиферентност, тој добро востановен пулс во ритмот на индиферентноста. Од типот карванот си врви. Ветерот носи она што зборуваат, затоа што нема да употребам кучињата лаат, затоа што сите овие од амбасадорката на САД па до секој поединец кој зборува, граѓанин, е многу повеќе од лаење. Но затоа ние сите зборуваме и зборуваат, а ветрот носи. И карванот си врви. Повелете, добар ден. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Кога кај нас имало праведно судење? Никогаш. Сите тие работи се покриват. Тргните уште од транзицијата која се изврши. Сите предпријатни ги затворија по една врги купија. Сега се новопечени гази. Никој ни одговара, нити. Луѓето останаа 300.000 души на улица, а сега министерката ги коре дека немале САС, немале осигурување. Па тоа зависише од кога и кога ги стараа луѓето на улица, им ги зема акцијата и еве ти правдина каква има. Друго сакам да кажам за таа правдина. Сега што остана и Треска, и Петровски завод, и тој Алумнина, и си, нови купувачи има, ги затворија гигантите, со неправилна, направилен начин, ги зера работа сега, и те ништо ги обрадават, па и кој не веќе, и тие ново печени се гази, што се стекнаа со капитал, со корупција, со пари, сега можат да ги купат. Македонија се распродава, да ви кажам точно, како што гледаме. Прво, кој е таа шукова да подпишува договор со Грција да не ги продава водите? Нашата Македонија, колку може, толку потреби 10 години некој граде чемпрене, ама да се знае дека е наше. Во 67 години, дали ќе постоје свето? Она ќе ми кажува, после 67 години, ние ќе бидете собственици. Која си ти тя треба да се советуваш со народа? Дали се народот слага? Тоа знаат да подпишуват, да прават циркуси. Народо, веќе нема сила да ви кажу, и не може да се свесте веќе што се прави у Македонија, што се сите газди изиграват. Сите. Тие гиганти се створени од работниците сега што се молат за корка леп на улицата.
тие са тие гиганти, шо ги стараа луѓето, а сега они ново печени газди ги купат за една евро земјата. И друго, сакам да кажам дека премиера го слушам. Така, истече времето, за жал, благодарам. Ве поздравувам, добар ден, повелете. Здраво. Здраво, повелете. Па види вака, од кога дојдоа тие десперадоси, одека да шират правда, слобода и сите тие работи, еве докој денеше дојдохме. Истите тие што ги поспешува криминалците, дали од судот, дали од обвинителството, дали политичариве, значи, они се генераторот, они се оние, тога ти кажам, стимулаторот на овие криминали, до кои што сме сега стасани, истите тие што препорачуваат 40 препораки, и сега ние ќе направиме тоа, ќе го реализираат истите тие нивни ученици, значи, тие се учениците нивни во судот, во обвинителството. Како сега, како може тоа? Не, нема шанси сега. Тоа ни фантастичен филм не може да биде реализирано, не па најава. Значи, сето ова за овие 30 и бузор години, карма кашанава што се стори, е од истите тие што дава 40 препораки. Е па не може, тоа не може да се реализира. Може само бака ситни борани и некој, како сега што имаше скоро тамо некои привредници, тука нешто, тао, тајле данок, и што беше нешто на телевизија загледат. Ето така, нека ситна буранија ке го окрка и еве работи правна држава. Ако работеше правна држава както што треба и од сега денеска да почне, нас не ни треба членство во Европска унија. Ти сам си направил да бидеш како што треба функционална држава, со тоа што ќе биде пазнивоста проведена врто ме што злоупотребил функција или било што. Така да, ова е продавање демагогија од страна на американцана. Ја ги нарекувам десперадоси на времето, да ги влегле некои мексички села, и грингоси правиле пуздер, чуту правиле по тие мексички села. Така, благодарам ве, поздравувам, добар ден, повелете. Добар ден и со поздрав до тебе. Поздрави до вас, повелете, да. Е, па доаѓаме до она што дискутиравме до сега, дека бугарите во уставот се најмал проблем за патот кон Европска унија. Значи, и да ги изгласаме утре, кога ќе се среди правосудството? Колку години треба? Не може тие што се делат проблемот да го решат проблемот. Треба генерации нови да изучат, па евентуално се... Овие се сите загливени во мито и корупција. И новите обвинители, гледаш, дека со непотизам се дојдени и партиски. Значи, некои нови генерации, овие не може да го решат проблемот како кога се зависни, корумпирани. И како ќе иде тој патот према Европска унија, кога овој проблем не може да го реши. Сите Бугари да ги ставиш во уставот, со цела Бугарија, нема мрдање напред. Ама пак е тука виновен и тој истиот Запад што сега обвинува за мито и корупција. Ради тие нивни сфери на влијание, они поставуваат председатели и премиери за да влијаат на одредена територија и им дозволуваат да се корумпираат за да може да ги контролираат. Арно, ама кога ќе создадеш монструм, еден ден монструмот се врти против тебе. Толку претера овие, пошто човечко око алсно, ненаситно, претера во крадењето, им прават проблеми се на истите тие што ги создадуваат. Затоа што јавното мислење почнува веќе да реагира, почнува да се врти све повеќе кон истокот, гледаш, значи ќе го изгуби јавнието. Ради овие нивните што ги ставија, се врти народот против нив. Затоа реагира Западот. Да не го изгубат влијанието. А тачно не ги интересира колку е корупцијата во Македонија и дали некој краде или дали народот е сиромашен, ама тоа мува не ги лази. Чисто да не го изгубат влијанието, да не се створи отпор кај народот, а се создава ради тоа што народот гледа кој ги донесе на власт, кој ги создаде. Само за тоа реагира и со Западот, ради да имаат поддршка од народот. Ти видува што се случува. Благодарам и поздравувам. Благодарам и поздравувам. Но ете, ако евроамбасадорот Гир вели дека корупцијата и владењето на правото се во сршта на напредувањето на земјата на патот кон ЕУ, односно борбата против корупцијата, дали и ова значи дека динамиката на патот кон ЕУ на вистина директно зависи од ова? Политички уставни измени или, ете, не е битно, промена на преговарачката рамка за која вела дека не може да се смени, било што, отворањето на патот
еве да се отворат преговорите, значи дека ќе треба време да се направат и конкретни чекори на тој пат. И тоа почнувајќи токму од првото поглавје, а тоа ете таа борба против корупцијата и владењето на правото, за која впрочем токму Гир што вели дека дури и нешто да се направи во следните неколку месеци би било рамно на револуција, покажува дека тоа би биле и тоа како долги процеси. Во таа смисла, дали и директно ова може да се одрази на динамиката на патот кон ЕУ. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете, ве слушам, да, добар ден. Исто, јас сум? Да, вие сте, повелете. Браво, супер. Значи, видите, служувам со претходниот гледач што се јави, значи, треба време за да се смени ова корумпирано суство. Треба да поминат генерации. Значи, ова корумпирано суство е уште од 2006 година. Банавам. Значи, од бегалецот и од тефтерите што биле, значи, треба да се... Замислете вие две години да држи еден судија предмети у фиока. Какво е тоа судство? Какво е тој судија? Каде биле тие да ургираат? Так. Значи, можеме по тоа, можеме да видиме какво судство, какво утре сите нас може, не дај Боже, да не снајде да се застанеме таму. Па, затоа велам, има институции тука, судски совет, како контролори, слично, значи, не е кој, само до судијата. А кој го контролирал, што две години ги држел предмет? Затоа велам, да, дали функционирале сите елементи на контрола? Па, сите кој системи? Може, па... Јасно. Тоа едино вие новинарите, ако не сте брцнали таму негде да ги контролирате, иначе друг нема шанси да може да влезе таму. От кај знаевме ние, дека он две години ги држи у фиока през бетите. Така. Дали е така? Јасно, затоа го поставам. Треба време, а не време, него треба од корен, од 2006-та, што се све, како што рече предходниот, све нова генерација, да дојде реални судии што утре ќе ме судат и мене и вас како новинари и како премиери, како без разлика кој да било. Јасно, јасно. А не да ги држи предметите у фиока, и јас сум украл 10 ќевапи, ајде 30 дена у притвор, ти си опташкал, си земан. Јасно, јасно, ве разбирам. Имено тоа е како може некој да држи предмети или да прави нешто што... не би требало да го прави без при тоа другите системи на контрола да не го детектираат тоа и да не го исправат и да не го корегираат. Значи, прво и воопшто помислата да се направи нешто, а потоа и да се прави нешто што е во спротивност, значи дека имате можност да правите. Тоа значи дека немате. А зборуваме за сите тие контроли, ете, и клинички центар, докаде е, оно што го дискутиравме вчера. Со толку нови работни места, поединечни контроли на клиниките, кои, еве, всушност, направија само да уште повеќе тоне во долгови. Се чини дека самиот модел, веројатно, не е лош. Туку дека не се спроведува. Ако не се спроведува, прашањето е тогаш затоа. Дали воопшто може нешто да се направи? Дали имате централизиран или, ете, поединечен систем како во клиничкиот центар, ќе се смени ли нешто? Ако не функционира, така и тука. Ако не функционира судски совет и сите системи и елементи на контрола, на супервизија, како што ви кажале, како тогаш и може да се очекува нешто да оди во друга насока? Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Да, ве слушам, повелете. Повелете, да. Го подржам слушателот, ја да продолжам. Ова судство е ставено од 91 година. 600 суди, независни суди. Не се независни, со се влават, ова гарнитура. Ове сорта гарвелисти профитери, не комунисти, што се откажа се шо македонско. И селата, задругите, се атентати на Бранко и Варшија. Сега тендери, криминал, корупција, ништо. Они се бранат.
Значи тоа е тоа. Први независни судии се постава и мото на судиите, како што и предложи Христе Мицковски. Ево и мото на судиите на сите да видим. И влада и да се формира од ВМРО ДПМНЕ, што пратеника да има, со победничка ВМРО. Економите да подобра, не припате. Значи, и судството е сега се уште, сега се обезбедие. А бази, мамази, кога е викат, од се одуи. А добила Касарска, Демишко, от 86-та. Како ќе тргиш? Како? Пошо судството е корумпирано, се гледа невидено. И Билјан Иванов е исто поддржувачка на корупцијата. Корупција, тоа е невидено. Сите тендери криминали се у нини джепови на нини сметки одат. И така владеат милионерите и со рекетите криминалите ги одеа. Каде се? Сите рекети, бизнесмените и бара милиони, милиони. Тоа го кажа и Билма Руска са. Јавно кажа, века, има преведени милиони ше бара. Кој затвори е? Никој. Значи, ово владеене е беззаконие. Криминал, корупција. Те, значи, се лично се богатат. А не припакат независни судии. Не припакат и мото на судиите. Значи, помина на властта независни, сите ове треба да одговарат. Сите кривишно дело. И владата, и судство, и пратеници, и исто и ве слушатели што ви поддржуваат, пратеници, во Петар Коле партијата. Независни, не влади. По пароли. Тоа е. Благодарам ве, поздравувам. Добар ден за следниот гледач, повелете. Поздрав, професоре. Поздрав до вас, почитуване, да, поверете. Потполно се сложувам со сите коментари до сега, како овој што е во контекст на претходниот сеја што збореше, значи сите други коментари што беа во таа насока, абсолютно се согласувам, па да не повторувам за потекло на имот, закон и така натака, корупција и криминал, да не ги повторувам истите работи, абсолютно се согласувам. Едино можам да кажам дека не се согласувам со овие од северните трибини, нивните коментари, мислам, воопшто не сакам да ги коментирам. Воопшто. Што се однесува сега до владење на правото и така натака, само би додал. Врска со правото, судско совет, па тука беше и она Црна листа се спомнуваше и Агавер и така натака, Кочо Ангишев, вице-премиер, за да чуеме на веќе на сите телевизии, дека поранешниот премиер од село Муртино го брани Кочо Ангишев од градот Верас. Поранешниот вице-премиер. И поранешниот премиер, значи, од село Муртино го брани поранешниот вице-премиер од град Верас. И само као локација давам само насока. И сега се ми се чини дека поранешниот премиер здазва кај што не треба да здазва. Мислам дека оно негово однесување, како да кажам, како некое несточно дете, е така, разпочено лево, десно, го толерира, тогава дека беше на вас, се надева дека ќе направи нешто што са тоа го поставија, да направи. Меѓутоа, ето, уставните измени не поминуват, не поминуват и нема ли да поминуват. Никојаш. Е сега, го брани. Се мислам дека следниот поток на нашите стратешки пријатели ќе биде човекот од Муртино да влезе на црната листа нивна. Затоа што повеќе не им треба, затоа што не ги спорача резултатите, затоа што го брани овој што не треба да го брани. Поздрав, пријатно. Благодарам ве, поздравувам и јас. И при тоа дополнително треба се земе предвид дека станува збор, особено ете и овие црни листи, но и оние кои не се, но еве и се дел од некои судски процеси, се и тоа како одговорни, носечки функции, витални, кои би требале на вистина да ги исполнуваат сите критериуми, а впрочем и во тоа се колнат, даваат заклетва, дека ќе извршуваат работата и чесно, и морално, и така натаму, и во интерес на државата. Значи, јавно го даваат тој збор. С други зборови, она беше направена паралела таа кебапчиња и така натаму. А тој со кебапчиња или ситно нешто за што одговара, тој може да биде и сиромашен, да биде и очаен, да биде и во алкохолизирана ситуација, состојба, да биде и разочаран, да биде без морал, да биде ништожник, да биде се и се што, и може да го направи тоа. Да нема скрупули, да нема етичност во себе.
Може да се најде, не е оправдување, но може да се разберат мотивите. Но, велам, тука зборуваме за одговорни функции. Градоначалници, генерални секретари, заменици премиери. Заменик во случајов не е битно на црната листа, поранешен вице-премиер. И така натаму. И при тоа не е еден, туку, гледате, сенка на функцијата генерален секретар, на најмалку две личности е фрлена и тоа е едно по друго. Макар само како сенка велам. И само ако ги математички споредите, имате огромна бројка на такви сенки, каде што не би смело да има, каде што сите критериуми мора да поминат. Од морално цврсти, стабилни, морална способност за самоконтрола, до сите квалитети и таа заклетва која ја даваат. Затоа дури споредбата не е соодветна со кебапчињата, односно е на штета на функционерите. Затоа што ова другото може да се објасни, може да се разбере. Не дека не треба да одговара, туку може да се разбере. Па да, што очекувате од него? Никакве цвако, такови, слично, јасно. Па отишол, ограбил нешто, украл. Или гладен бил, или не знам што и како да е. Но немате оправдување тука, затоа, дури и самото тоа што јавна личност, па еве за новинар и слично, па се зборува, па чекајте, па не може тој така да се однесува, тој представува. Имаше дури и неодамна во една западна земја оградување токму од реномирана фирма за недолично однесување на нејзин висок член во управен одбор. Ние не стоиме за таквото однесување и не ги рефлектира начелата и принципите на нашата компанија, затоа што, ете, си се забавувал некаде во ноќен клуб по Раскалашно. Така да и таа треба да се има предвид дистинкција, нешто што не би смеело воопшто да доаѓа предвид, да и во било какви навестувања од таква некоја обштествена бучност се случува, а камоли за вакви коментари да се, односно оценки, и директно. Затоа и кажав недипломатски, од ГИР, недипломатски речник, не е постапката недипломатска, а да се посочува директно дека е ова веќе и тоа како сериозна состојба. Судството е во критична точка. Добар ден, повелете. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, имаме ли некого, повелете. Добар ден. Повелете, ве слушам во програма. Благодарам. Повелете. Вака, ќе се обратам кон македонците, кон сите граѓани во Македонија. Драги македонци, издржете. Што не сме поминали, што не сме виделе многу години. Сеа за малку, ще за 5 месеци до мај, на крајот, пак ќе ви даде идниот премиер Мицковски по 1000 евра, пак ќе си отидете убаво во Грција, на Егејското море, ќе си се релаксирате, па после кој ќе се вратите, ќе ви даде секој месец по 1000 евра, кој плата, кој пензија, па ќе си тргнете до Бугарија, па до Албанија, па кој ќе се вратите, Македонија ќе ви цвета во цветови, во мети, во млеко, има да се релаксирате, да се подмладите, судиите, сите што не чинат, сите ќе бидат во затвор. И премиерот, и оно од Муртино, и оној БЦ, па некој пред него може би, ама оној од Мађарска не знам дали ќе биде во затвор. Да, па тоа е и премиери. Не предвидувам, за тоа не знам. Па знаете, ама нема да биде ништо лошо. Сите ќе бидат совесни, сите разумни, никој нема да краде, никој нема да лаже. Ке се ужива и знаете што е најважно? Преку ноќ црната листа на Америка ќе стане бела. Толку популярни македонци ќе има во светот како никогаш. Ете, тоа ќе се случи и издржете до крајот на мај. Благодарам, пријатно. Благодарам, поздрав до вас. Повелете, добар ден. Добар ден, повелете. Дали имаме некого? А веќе сме на крај. Е, на вистина, колку и да звучи како фраза, на вистина не забележав.
Hajde, evo, s ova imeno, da, so što i gledačkata završi. A što će ni dade idni od premijer ili vlada? Ne znam, no, evo, da završime tokmu so konstatacijata i porakata na evroambasadora David Gir. Veli, sudstvoto je dojdeno do kritična točka i potrebno je da ima itna akcija. Izveštajoc pored nego ima silni preporaki, no za njegova implementacija je neophodna politička volja. Tuka se sita, znači, koji se tamo na tije poziciji, so 78 odstote zgolemubanje. Gir očekuva sproveduvanje to na ovo izveštaj da bide među top prioritetite na idnite vladi. Koja i da je. I potenciraše deka reformite vo sudstvoto ne možat da se zaobikolat za vlez vo EU. Така што, на вистина, кој да е, ќе треба да направи многу за да имаме барем нешто. Ви благодарам за вниманието и учеството. Останете со Телевизија 24 и токму на оваа тема и во Централниот дневник во 17 часот. До видување.